социална неправда. Значи, Кавадарци е една од средините кои што своевремно биле најурбани, со најмногу вработени. Значи, зборуваме за од времето на социализмот, кој што со текот на времето, со распадот на бившата држава, доаѓаме до период кој што еден куп големи фабрики во Кавадарци добиват нови собственици. Тоа е добро. Значи, инвестиција, напредок, арнама, сето тоа е лажна слика. Значи, ги имаме во Кавадарци во моментот некад околу 7000 невработени. Луѓето кои што немат ни кафе да испијат во одреден момент од денот. Неправдата е во изборот на работното место, односно начинот на кој што луѓето доаѓаат до своето работно место. Ги имаме големите инвестиции на сегашната влада, така наречени, Drexler Meyer, Feni Industry, каде што проверката, фамилиарната проверка, оди до трето колено наназад. Секој размислува како парчето леп да го однесе дома и да функционира 24 часа на ден, за да наредниот ден повторно истото размислување го има, како би било утрешниот ден да имаме плюс за уште едно парче леп. Иако многу, многу малко знаат за тоа надвор од Кавадарци, дека во Кавадарци има десетина текстилни фабрики кои што функционираат на ист систем, не знам како штипските фабрики текстилни, кои што луѓето работат, пак ќе се навратам тоа за парче леп. Одат од сабајлена работа, од 7 часот, завршуваат законски во 3 часот, за нивната плата од 9000 денари, за да собственикот на текстилната фабрика им се јави во 16 часот и 15 минути, да им каже дека има нова тура на порачка и во 17 часот да бидат на работа. А тоа не значи дека тие во 17 часот ќе започнат и завршат работата за одредно време, него додека има потреба за тоа. Посебно станува збор за жители на Кавадарци, особено од женскиот пол, кои што се прекрајат на својот работен век. Значи, некаде од 55 до 60 години. Кои што не може да најдат во времето на новите инвестиции во Македонија, наводни, не може да најдат друга работа, морат таму заради пензија, заради некои работи кои што во некој нормално обштество би биле нормални. И одат ги слушат газите, се враќат вечерта во 11-12 часот. Буквално неспособни за било што работење дома, за да наутро, повторно по 7 часот, бидат на работното место и функционира градот така. Точно е тоа дека тие вработени плаќаат данок, плаќаат надомест, али 9000 денари и во Кавадарци не се живее со 9000 денари. Особено кога само работничката во текстилната фабрика му се плата единствено дома. Нема никогов во Кавадарички кажано лезет да работиш во таква фабрика во некои нормални времења, али овде нема нормални времења. Значи, платата од 9000 денари служи да се прехрани фамилијата со основните потреби за јадење. Леп, млеко и по некоја саламка. Ето тоа. Не треба оваа ситуација последните 2-3 години. Најмалку 8. За жал, Кавадарци имаше еден своевиден шериф на градот, кој предходното владење на оваа власт функционираше на сличен начин. Значи, урбаниот момент, односто идентитет, Кавадарци го загуби таму некаде крајот на 90-те години. Значи 97-98 година. Со тоа што понатаму, ако вие седнете неколку дена во Кавадарци, ќе видите дека никој всушност нема и гајле за урбаниот идентитет на градот.